Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон сад. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот Ньюс Флеш на Гласот на Америка на македонски. А со вас во оваа емисија ќе биде Јулија Велковска. Ова издание од маргините на конференцијата на Обединетата македонска диаспора. Американци промовираат туризам во Македонија, но најнапред започнуваме со преглед на вестите што ги полнат на словните страници. Иран вели дека ги преиспитува односите со Меѓународната агенција за атомска енергија откако Советот за безбедност на Обединетите нации воведе нова, четврта поред серија санкции поради контроверзната нуклеарна програма на земјата. Иран веќе ги отфрли санкциите, а иранскиот амбасадор во агенцијата Али Асгар Султани рече дека Техеран нема да запре со збогатувањето на ураниум. Американскиот председател Барак Обама кажа дека ова се најстроги санкции досега, но подвлече дека вратата за дипломатија е се што отворена. Армиската операција за обезбедување на јужната покрајина Кандахар од Талебан ќе трае подолго од планираното, најави главниот американски командант во Афганистан, генералот Стенли Мекристал. Операцијата ќе се одвива поспоро за да се осигура помошта од локалното население во областа, инаку родното место на Талебан. Во последните насилства од понеделникот наваму во земјата загинаа 19 војници на НАТО. Во Белата куќа средба на Обама со семејствата на 11-те загинати во експлозијата на нафтената платформа во Мексиканскиот залив, што го предизвика големото нафтено излевање. На иста тема на дневен ред на американскиот председател се средби со првите лица од обата дома на Конгресот каде траат распити за инцидентот. Политичкото представување на Македонија во меѓународни рамки е несомнено важно, но и личното доживување на нејзините убавини е она што може да ја представи во светот. Во следниот прилог ќе видите што прави група американци за доведување на нивни сонародници во Македонија, земјата што ги фасцинирала. Со нив разговараше Лилица Китановска. Ако сакате да ги чуете најубавите работи за Македонија, оставете странци што ја посетиле земјата да зборуваат. Како овие ентузијасти овде, Карен, Сузан и Даг, кои дојдоа на конференцијата на Обединетата македонска диаспора во Торонто, беа презентираат нивната програма за планинарење, пешачење и фотографирање низ Македонија. Како дошле на идејата? Сите на некој начин се поврзани со Боб Муроу, директор на огранокот на рекреативната организација YMCA во Баскин Ридж, Нью Джерси. На Даг Манч, кој се занимава со фотографија и организира фотографски тури по убави места за сликање во сад, тој му рекол, зошто не во Македонија? На Даг не му требало многу убедување. На 10-дневното патување, тој вели дека го посетил секој чоша на земјата. Историјата го воодушевила. Се вратил со фотографии, за кои вели дека се надева дека ја доловуваат убавината што ја видел. Сузан Риджио и Карен Вит веќе правеле планинарски експедиции до интересни локации. Сугестијата на директорот Муроу да вклучат и Македонија ги одвела таму во август минатата година. Сузан ги поведе присутните на конференцијата на медитативно патување низ Македонија, преку шуми, до планински извори, до манастири, до кои не водат патишта, до места каде историјата велат ве занемува. Сега двете се организатори на експедиција што ќе се случи во мај 2011-та. Подготовките се во завршна фаза. Останува само маркетингот. Карен вели дека веднаш виделе оти Македонија е прекрасно место за доведување група од овде. На планините и манастирите, националните паркови, културни и историски знаменитости и често дружење со локалци. Зашто колку што биле магепсани од убавините што ги виделе, толку биле воодушевени од луѓето. Сузан вака ги опиша. Отворени, пријателски, кои силно живеат во сегашниот момент, како да сте најважното нешто на светот. Даг вели. Изминатава година искусив некој вид заразен ентузијазам за Македонија. Навистина се радувам што ќе го проширам моето познавање за државата и ќе го споделам тој ентузијазам со другите. Организаторите на светското фудбалско првенство во Јужна Африка се надеваат дека настанот ќе помогне на економијата во земјата, особено во пораст на туризмот. Но на неодамнешна конвенција во Дурбан, некои туристички агенции го тврдеа спротивното.
Фудбалот беше на ум на сите на туристичката конвенција што се одржа во Дурбан. Организаторите очекуваат светското првенство да донесе 10 милиони туристи повеќе годинава, а стотици илјади фудбалски обожаватели да влеат речиси 2 милиарди во економијата и да креираат бројни нови работни места. Според туристичкиот работник Сијанда Монамби, аранжманите за време на мундијалот бележат пораст од 45%. Многумина сакаат да се запознаат со јужноафриканската култура. Тоа е едно од најчестите барања. Сакаат да ги видат нашите виногради или пак танците Зулу, например. Но не се сите задоволни. Лорен Ратерфорд од туристичката агенција Nomad Adventure тврди дека зголемените цени на авионските билети наштетиле на незините сафари тури со кампување. Луѓето кои имаат ограничен буџет за вакви патувања решија да не дојдат, бидејќи не сакаат да потрошат два пати повеќе од нашите цени само за авионски билети. Па сепак, Ратерфорд, како и повеќето туристички оператори, верува дека светското првенство долгорочно ќе помогне на економијата. Добро е за Африка. Што поголем публицитет за Јужна Африка, тоа е подобро. Туризмот креира и работни места, и тоа е клучот на се. Јужна американската влада вложи 12 милиарди долари во инфраструктурата за светското првенство. Дали влогот бил добар или не, ќе се дознава од утре па натака, кога официјално започнува фестивалот на најважната споредна работа на светот. А утре во Ньюсфлеш говориме за горлива здравствена тема. Лажните лекови стануваат глобална закана. Експертите бараат построга контрола оти во залог се човечки животи. Не пропуштајте ја утрешната емисија. Утре во Ньюсфлеш, лажните лекови, неретко кобни, никогаш не помогнале. Само минатата година во 2000 случаи предизвикале болест или смрт, според Институтот за фармацевска безбедност. Гледайте утре во Ньюсфлеш. Ова беше се за денеска, го гледавте Ньюсфлеш на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јулија Велковска од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер.